Најкратката војна во историјата. Дали некогаш сте се запрашале која е најкратката војна во човечката историја? Конфликтот меѓу Велика Британија и Занзибар траел неверојатни 38 минути и затоа влегол и во Гинисовата книга на рекорди. Британската морнарица по државниот удар на островот ја победила армијата на султанот на Занзибар. Војната започнала по смртта на владеачкиот султан на Занзибар, кој бил заменет од неговиот браточет, но кој не им се допаѓал на британците. Затоа тие сакале друг кандидат да стане султан, а не веќе споменатиот браточет на починатиот, на кого му дали ултиматум да ја напушти палатата до 9 часот наутро на 26 август 1896 година. Кога истекол ултиматумот, командантот на британската флота наредил оган од бродовите во палатата во 9 часот и 2 минути. Харемот на султанот бил погоден и избувнал пожар. Султанот избегал, а војната завршила официјално во 9 часот и 40 минути, кога британците престанале да пукаат и палатата ја зазеле. Британците го назначиле својот кандидат Хамуд бин Мухамед за нов султан. Султаните инаку владееле со Занзибар до 1964 година, а подоцна Занзибар бил вклучен во новата држава која денес се нарекува Танзанија.